Следниот викенд, односно на 2 март, ќе започне пролетната полусезона во Третата македонска фудбалска лига Југ. Екипите имаат уште една недела за проверка на формата со цел максимално подготвени да влезат во втори дел од сезоната, каде многу неизвестно ќе биде за првото место кое води кон баражот за можен влез во Втората македонска фудбалска лига. Амбиции за баражот имаат лидерот Големо Коњери, Превалец кој отворено има високи амбиции за тој бараж. Тука секако ќе биде и Башкими 2008 кој е втор, а пак оценка ќе се обидат и некои други екипи да изненадат. Во рамки на првото пролетно коло, Превалец ќе се соочи со екипата на Бучим, каде домашниот тим ќе биде фаворит за триумф. Младост во Кривогаштане ќе го пречека составот на Ултрас, поранешниот второлигаш Росоман ќе игра со Башкими 2008. Екипата на Венец на свој терен ќе се соочи со Влазними Јуниор, Слога Лажани ќе игра на домашен терен со Дреново, а пак лидерот Големо Коњери ќе игра против тимот на Пито Гули од Крушево. Како што е познато, во овој регион од 14 екипи останаа 12, откако Марена пред почетокот на сезоната се откажа од натпреварување, а по неколку одиграни кола од натпреварување се откажа екипата на Обршани.